За следење на претстојните локални избори во Државната изборна комисија досега се акредитирани 5011 домашни и 373 странски набљудувачи. И овие избори најмногу набљудувачи се од невладината МОСТ. Изборите ќе ги следат со повеќе од 2500 набљудувачи. Постои изразен интерес за набљудување на овие избори од страна на домашни и странски организации и медиуми. Државната изборна комисија издаде акредитации за набљудување на 5011 домашни, 373 странски набљудувачи, 294 преведувачи и шест странски новинари. Дарко Алексов, извршниот директор на оваа невладина, посочи статичните набљудувачи ќе покријат околу 50% од гласачките места во земјава, а ќе го следат целиот процес на гласање. Ќе покриеме околу 50% од вкупниот број на избирачки места во Република Македонија во сите 80 општини подеднакво, на кои што ќе распоредиме како статични набљудувачи околу 2100 вкупно. Покрај овие 2100 набљудувачи, Граѓанската асоцијација МОСТ ќе распореди 120 тима составени од двајца набљудувачи по тим, кои што ќе имаат задача да го следат процесот на оние избирачки места каде што МОСТ нема да има своји набљудувачи, како и да служат како логистичка поддршка за оние набљудувачи кои што ги имаме на терен. Покрај гласањето на 15 октомври, МОСТ го набљудува и денешното гласање на болните и немоќните лица, внатрешно раселените и лицата во затвор. МОСТ денес го набљудува и предвременото гласање на болните и немоќни лица, внатрешно раселените лица и лицата во затвор или притвор. Покрај МОСТ, од домашните набљудувачи се и Здружението на граѓани Синергија од Штип со 1829 набљудувачи, Цивил центар за слобода 191, Институтот за економски стратегии и меѓународни односи Охрид Скопје 125, Центарот за разбирање и институционална соработка Скопје ЦРИС Скопје 17 и Македонскиот центар за култура и развој шест набљудувачи. Од странските најголем број набљудувачи има мисијата на ОПСЕ ОДИХИР 198, потоа амбасадата на САД во Македонија 33, делегацијата на Европската унија 23 и Меѓународниот студиски центар за избори 18. Набљудувачи имаат акредитирано и канцеларијата на НАТО во Скопје и амбасадите на Руската федерација, Албанија, Австрија, Франција, Велика Британија, Шведска, Унгарија, Кралството Холандија, Италија и Словачка во Македонија.